совршено дело на природата. Секоја негова форма, секое движење, секој здив и допир во себе го носат пулсот на животот. И на оној совршен баланс, наречен здравје. Затоа, ние во Алкалоид сме посветени овој скапоцен подарок на природата, да се заштити и сочува. Ги споивме нашето знаење, искуство и откритија со несовремените технолошки процеси, создавајќи производи кои ги исполнуваат највисоките стандарди за квалитет. Здравјето пред се. Алкалоид Скопје. За орочени евра на 12 месеци, во зависност од износот добивате стимулативна годишна камата од 6 до 7%. Колку повеќе, толку подобро. Добро вечер. После 3-месечна пауза еве повторно на фреквенцијата на Канал 5 телевизија во исто термин, петок 20 часот и 10 минути со истата политичка емисија во Центар, која минатата година беше убедливо најгледано политичко досие во Република Македонија. Пред 2 недели во Софија на еден скандалозен начин министерот на диаспората на Бугарија Божидар Димитров го прекина интервјуто за Канал 5 телевизија за емисијата во Центар. Како обично велат во новинарството, не постојат згодни или незгодни прашања, постојат само лоши или добри одговори. Тргвајте се, ајде. Добро. Тргвајте се. Држиш ми речи и лекции тука. Што се нервира се овој предавање? Ма не се, каде ми видя да се нервира? Не викаш како не викаш. Така говоря бе, човек. Така говориш. Аз ти обяснявам, че нациите биологична категорија ти си говориш некако че не Ама те Въобще има това нещо историјата с Европската уния. Ама те провоцирам да кажеш нешто интересно. Ништо не провоцираш, бе, моето момче. На такова ниско равнище провоцираш, че не може и да бъде, нали? Но от башко равнище. Моли да от башко се. Заради тебе се няма да приемам нито една македонска телевизија. Веќе неколку години постои тоа силно пријателство помеѓу бугарскиот премиер Бојко Борисов и министерот на диаспората Божидар Димитров. Всушност целото тоа пријателство ескалираше некаде пред 3 или пред 4 години, кога овој двоец ги откри тие во наводници лажни траги дека е пронајден гробот на Самуил во некаде Пиринска Македонија. Гледайте, да играем. Сядайте. Господине Божидар, премиерот ви забрани да говорите за Македонија. Имаше на интервју на ТВ Нова и рече на Божидар Димитров му е забрането за Македонија да говори. Не е точно така. Не е точно така. Той каза да говори малко по-остро. По-остро? Малко, не толкова остро. Омекнавте сега? В по-омекнала форма. Па не личи тоа на вас? А освен това, да, не ми личи, Не ви личи. защото аз говоря това, което мисля. Ви забрани да дојдете во Македонија. Вие откако Не, станавте не ми е министар, забранил. не сте биле во Македонија. Не ми е забранило. А колку пати сте биле во Србија? 2 или 3 пати? Во овој период додека сте избран ко министар. 2 пати, да. Значи вие најголем србоман ќе станете во бугарската влада. Најверојатно. Повеќе во Србија отколку во Македонија. Вие имате ли български медии в Македонија, че да дойдат там? Па може нема доволно български новинари во Македонија Освен да ако напишат не нешто. сметнем, че всички медии в Македонија са български. Пак ќе ве кара Тъй премиерот като за... те Пак ќе ве кара премиерот за оваа работа. Не, няма да ми се кара, той знае кога говоря на Еве, шега и работам јас во кога канал- не. јас работам Но во в края канал на крещата 5 те се издават на език, нали? Јас На работам во кирилица. канал 5 телевизија и тој е македонски медиум, а ние разговараме вие на бугарски, јас на македонски јазик. Меѓутоа бидејќи сум прв новинар. Интересно защо се разбираме. Да, подобро и со србите разговарам и со нив се разбирам. Со хрватите разговарам на македонски и со нив се разбирам. Бидејќи сум прв новинар кој ви доаѓа во кабинетот тука, вие им напишавте, носам еден подарок, вие напишавте книгата 10 лажи на македонизма. Кај што негирате македонската нација. Јас вие носам книгата, кој е одговор на таа ваша книга? Книгата се вика Кој е фалсификувал историјата и е наменета за вас од Ѓорги Радулов Радуле. А кој е тој? Тој е македонец тука од Бугарија, кој се пише македонец. Но не е историк. И ќе ви ја подарам книгата, Но не е после ќе историк. можете. Може ќе сватите дека сте во заблуда. Виждате ли колко сте зле? Трябва един минен инженер, защото той е минен инженер, да пише книга по история. Защо не намерите някой историчар? Може и български, може и странски, французин. Сите историчари, вие ги негирате во Македонија. Блаже Ристевски го нарекувате Лаже Ристевски. Ману ја нарекувате Академијата на неуките, тука во Софија. Вие, Аз не знам Каракачанов. кой ги наричате. Тој е Каракачанов, Красимир Узунов, вие.
И те също не са историчари. Не, аз говоря за странски историк, примерно французин, германец, да напише такава книга. И имате видено тази книга? Я със Виждам. Със задоволство ви я подарувам. Не, този гнусен парцал въобще не го желая. Тъй като не е написан от специалист. Аз мога да чета книги, написани само от специалисти, Ще стоите на тия стоялища 10 лажи на македонизмът? И како министър в българската влада? Естествено, че стоя. И вие смятате дека во Македонија живеат 2 милиони бугари? Не, гледайте сега. Разбирате твърде примитивно това, което съм написал. Аз признавам. В тая книга не знам дали съм го писал, но в други статии и книги съм го писал. И колку пасоши треба да поделите, за да докажете дека живеат бугари во Македонија? Колку пасоши сакате да поделите? Аз не искам да кажа, че в Македония сега живеят 1 милион или 500 хиляди българи. Зайди, зайди. Ясно. Добре дошли в Македония. Една от най-младите държави в Европа с проблемно име и проблемна история. Там, където Югославия е романтичен спомен, а България – мръсна приказка. Со ова фотомонтажа, користејќи одредена слика која имам дадено за дневник, односно за интервјуто кој некаде 2005 година го имам дадено за Скопски дневник, бугарската нова телевизија која важи за многу блиска на Бојко Борисов, во текот на август месец ова година ја најавуваше својата емисија за издавање на бугарски пасоши во Република Македонија. Зайди, зайди. Ясно. Добре дошли в Македония. Една от най-младите държави в Европа с проблемно име и проблемна история. Там, където Югославия е романтичен спомен, а България – мръсна приказка. Цело лето кога по некое непишано правило бугарските медиуми го подгрева како сарма тоа така наречено македонско прашање, на крајот случајот со Спаска Митрова им дојде како одличен шлагворд. Вие ме прашавте какво е моето мислење за Спаска Митрова. И аз ви кажав. Вие казахте, че правилно тя е в затвора. Това така. Вие сте съгласен с това? Јас реков дека не е во затворот, бидејќи е бугарка. Бидејќи Спаска Митрева доби бугарско државјанство некаде 6 месеци пред да биде уапсена. Вие сте съгласен тя да е в затвора. Мајка с дете? Јас не сум согласен мајка на дете. Тогава се обявете против. Јас не сум согласен мајка на дете да не дозволува дозволува детето да биде гледано таткото. Ами присъединете се към подписката, че сте против тя да е в затвора. Немам потреба. Немам потреба ништо да подпишам. Ето тук има София подписка. Немам потреба. Јас сум граѓанин на Република Македонија, ако треба нешто да подпишам. Преследва след това властта в Македонија ако го направите? Македонската држава, мислам дека ги испочитува сите судски процедури и судот повеќе од мене знае дали треба да биде таа господја осудена или не треба да биде осудена. Тоа што јас ви велам е дека сметам дека таа не е осудена бидејќи е бугарка. А вие ме убедувате дека е осудена бидејќи е бугарка. Тоа значи дека вие сте согласен тя да е. Тоа значи дека вие сакате да ми наметнете теза дека Македонија е дискриминаторска према луѓето кои се чувствуваат бугари и дека намерно ги става во апс. Тоа е вашата теза. Ај велам дека е грешна. Това не е теза, това е фактологија. Ние имаме многу данни, че в Македонија се преследват хора, които заявяват своето българско самосъзнание. Ние като политическа партия и като организация обществена имаме достатъчно данни по тези въпроси. И сме поставили този въпрос и в Европейския съюз, в Европарламент. Значи аз можам да ви одговорам со контратеза, дека аз имам исто многу докази, имам многу докази и гласови, дека многу македонци во Бугарија ще взимате интервю, а вие ми налагате ваши тези. Си исто така малтретирани во Бугарија, не им дозволувам. Ако ще правим кръгла маса, ние трябва да поканим и други. Добро. Но с вас специално, аз не познавам, не ви знам. Имате покането дел. И нямам нужда да правя кръгла маса. Ако правите интервю, правете интервю. Ако правим кръгла маса, ще поканим и други хора. И тогава да... Господин Сидоров, аз запрашвам. Ако вие сметате... Не, вие изказвате Ако вие сметате дека бугарите се малтретирани во Македонија, зарем истото не може да се каже за македонците во Бугарија? Имаме факти за това. Омо Илинде не е регистриран. Ако Прванов крева телефон на Георги Димитров и бара да се интервенира врз судството,
Зашто тогаш Парванов не интервенира врз неговото отсутство во Бугарија? Имаме факти. Имаме факти, че в Македонија се преследват хора които заявяват своето българско самосъзнание. Ви треба помош од ме прекъсвате като ви казвам, ако искате да ме чуете, ако не. Не се чувствувате доволно силен да разговараме еден кај еден? Милена, кажете им, че това интервю няма да се излъчи. Не искам да се излъчи. Окей, фала многу. Воислав Савич вели дека бил во љубовна врска со Спаска Митрева некаде 6 до 7 години, дека бил во брак само 6 сати. Како е тоа можно, почитувани гледачи? Проследете го 7-минутното интервју со господинот Савич и све ќе ви биде јасно. Добар ли сте? Добар. И колку трае ова голгота со вашата поранешна сопруга Спаска Митрева? Па скоро 3 години. И во тие 3 години, некаде до јуни месец, кога вие го добивате керкичето, во ваше условно речено владење, колку пати успевате да ја видите керката? Зборот владење, мислам, оти превише строг збор. Требаме во овој случај. Да живее со вас. Да, значи... Тешко вие да зборите? Не е тешко. Туку... Да, меѓутоа секој што ќе помени таква голгота во траење од 3 години, тешко му е да збори, тоа се емоции кои навират. Да. Колку години сте вие во брак со Спаска Митрева, ајде, од тама да почнеме? Спаска Митрова? Ниту еден ден. Значи ниту еден ден? Да. А се знаете, претходно сте во врска колку време? Па, ако говориме како љубовници, околу 7 години. Значи вие сте дечко и девојка, или да, љубовници, да, кој што велите, вие да. 7 години. А сте во брак 6 сати. Да, толку траеше свадбата, нели 6-7 сати после свадбата. Некаде 6 до 7 години сте дечко и девојка или љубовници, кој што велите вие, а некаде сте само 6 сати сте во брак. Да. Тоа е фрапантен податок. Значи, веднаш после свадбата доаѓа кај вас дома и си заминува после 6 сати. Не, доаѓа кај нас дома и си заминува после пола сат, пола час. Во тој момент е бремена веројатно 4-5 месец со керката. Отприлика 6 месец. Сега точно не сметам. И од тогаш почнува целата голгота, значи. На некој начин. Во првиот момент не, али да. Во првиот момент не ни се сумнеше, не ни се претпоставаше оти ќе почне таа голгота. Господине Војо, значи вие во тие 2,5 години, значи сте по социјални установи, сте по судови, по полиции, по насловни страници, значи јас кога дојав овде имав чувство дека треба да разговарам со некој четник, со некој наркоман, не знам, со некој тепачиште кој е искршило одмавање Спаска Митрева првите 5 или 6 сати на брачната ноќ. Испаѓа сосема друга работа. Не, верзијата на Спаска Митрова, добро. Тоа е само верзијата на Спаска Митрова, оти она живеела кај мене. Отприлика 1 месец. Пред бракот? После бракот. Дека живеела 1 месец? Да, нејната верзија, значи, нејната кажам. Што не одговара на вашата вистина или на вистината? На вистината не одговара, затоа што она го напушти нашиот дом и повеќе не се врати. Ја тепавте ли вие Спаска Митрова? Не. Имаше ли она некои докази кои ги изнесе Не. на суд? Бидејќи, знаете, сега имам едно чувство. Кој човек хумано размислува, вистина е нехумано мајка на малолетно дете да биде 2,5 месеци во затвор и така натаму, меѓутоа и ние постојано се лепиме на тој податок дека тоа е нехумано, меѓутоа никој од нас не прочепкува дека сепак таа жена имала 2 или 3 условни казни кои не ги испоштувала, дека во тие 2,5 години вие не сте го виделе керкичето 2 или 3 пати, дека имало сериозни малтретирања од нејзина страна и на крајот сето тоа се сведува на борба на Војо Савич или Воислав Савич со бугарската држава. Па да, на крајето во денешен ден, значи во сегашноста, Воислав Савич се бори против цела бугарска држава. Да, испаѓа дека вие сте зверот кој го земал керкичето од мајката и дека таа е ставена во затвор, не дека е виновна, туку дека е припадник на бугарската нација во Република Македонија. Значи, она бугарка стана скоро. Значи, тоа точно и јас не го знам кога. На почетокот уопште не беше бугарка. И да беше бугарка во самиот брак, нели, мене тоа не ми пречи. Она студираше во Благоевград, дојка бевте вие во врска. Да, студираше во Благоевград од 2003 до 2006. Јас стално одев во Благоевград, кој стариот пасош, нели, печатите. Сум седел по една недела по 10-15 дена.
по Благоевград, го знам цял Благоевград, нали? Така Иначе- да нямам нищо против бугарите, да кажем. Кога вие гледате бугарска телевизија или ви кажат што објавуваат бугарските медиуми, а денес во Гевгелија може да се видат барем неколку репортажни коли, неколку новински агенции Да. од Бугарија, значи вие таму сте представени ко монструм. Да, јас Како таму ги доживувате тие работи? како можам да ги доживеам? Како доживеевте, да речем, податокот дека вашата сопруга поранешна е затворена на 2 или 3 месеци? Видете Како сега. некоја сатисфакција? Ви беше жал сепак. Со таа Па, жена сте точно, живееле 7 години. Ипак, значи, целта на сето ова, како да ја наречам, циркузијада, за мене циркузијада, значи, а не беше Спаска Митрова да одиде во затвор. Значи, целта беше со моите, тие се, значи, се приватни тужби, кои за условните казни, значи, јас сум ги покренал, затоа што не ја даваше керкичката да ја видам. Погледнете ги тие двојни стандарди, почитувани гледачи. Бугарската држава, која цело време се брани, дека судството во Бугарија е независно и на тој начин всушност ги одбива сите тие македонски барања да го регистрира Омо Илинден. Денес врши притисок врз македонските власти, македонскиот премиер и председател, колку и да не сакам да ги брано, да извршат притисок врз македонското судство да биде на некој начин рехабилитирана Спаска Митрева. Вие се лутите на македонската влада? Не се лютиме. Да, ама нема потреба од нервоза. Ма не се лютиме Се лутите на македонската влада. влада, а министер-председател... Сакаш ли да ти кажа, че се смееме понекога и гледаме тъжно? Викаме какво правят тия хора? По-добро, Защо се самоубиват? Пола македонци исто се смеат на македонската влада, меѓутоа тоа не е причина за нервоза. Втора работа. Отдавна вече не се нервираме. Втора, господине Божидар Димитров. Во таа македонска влада, премиер е човекот кој прво вработува има во бугарска компанија. Тоа е, значи, компанијата Балканска банка, која е на Мултигруп, чиј шеф беше Илија Павлов, соработник на службите, може колега ваш, пошто и вие сте биле соработник на службите, министер за надворешни работи Антонио Милошевски, кој се сметал секогаш дека е наклонет кон бугарската кауза. Вие имате проблем, се лутите на ВМРО-ска влада, Ма не се лутиме. а 20 години бугарската држава инвестираше во таа партија за да дојден ден во Македонија и да ги сруши границите и Берлинскиот зид помеѓу двете во наводници българските држави. Виждате ли, вие казвате сега неща, като 100% истина. Българската влада инвестираше в ВМРО. Не сме инвестирали. Но аз трябва да се оправдавам тук сега за всички 20 години български влади. Не сме инвестирали в ВМРО. В никого не сме инвестирали. Втора работа. Говорите за Спаска Митрева. Жалосно што мајка со дете е затворена. Значи ви велам дека жалосно. Меѓутоа исто така не можам да прифатам дека е затворена бидејќи е бугарка. Бидејќи тоа не е верно, бидејќи тоа не одговара на вистината, бидејќи јас се бунам против затварање на мајка со дете. Меѓутоа не сакам да се политизира случајот да се рече дека е затворена бидејќи е бугарка. Бидејќи тоа не е навистина така, а е нехумано. Значи е нехумано и е срамно за мојата држава тоа да се случи. Еве, значи јавно ви кажам. Добре, аз ще ви питам още нещо. Спаска Митрова не е единствената жена, която не е осигурила легло на мъжа си, когато се вижда с детето, да лежи мъжа и на легло. Колко македонки са осъдени по този член на ефективен затвор? Барем 100. Истражов и барем 100. Се македонки. Вашите медии писаха, че нито една. Не, се осудени, се осудени. Не осудени, а лежали ли са во затвор? Значи се осудени. Дали се лежали, веќе немам истражувано, значи тоа не можам да тврдам. Значи меѓутоа е нехумано како е да се сврти. И е проблем не дека е бугарка, туку е проблем дека е мајка на малолетно дете. И тука се согласувам со вас. Меѓутоа исто можам да ви наборам барем 100 примери кои можат да ги користат македонските медиуми дека се тепани македонци, бидејќи се чувстват македонци во Бугарија на гробот на Ена Сандански, па дури од бугарската полиција, и никој не прави проблема тоа. Меѓутоа знаете, има еден конјуктивитис и кај нас во Македонија, меѓутоа и кај вас во Бугарија, сите ги гледаме само грешките на другиот. Вие сметате дека Бугарија е идеална држава, дека Бугарија ништо не прави, дека Бугарија нема право да се меша во судската власт кога станува збор за Омо Илинден, а Македонија треба да се меша во судската власт кога станува збор за Спаска Митрева. Тоа е некоректен однос. Не, ние никога не сме оспорвали решението на Македонския съд. Ние казваме само, че не е хуманно. Прванов 3 пати се јавува кај Георги Иванов. И какво казва? Премиерот Бојко Борисов се јавува Освободете е по хуманни причини. Како ќе се ослободи? Кога судот Ние не казваме решението на съда е неправилно. Никой, нито Бойко Борисов, нито Георги Първанов са казали, нито Божидар Димитров са казали, че решението на съда е неправилно. Имам чувство Европски критерий е,
Не се меси в работата на съда. Тя е независима съдебна власт. Ние само настояваме, че по хуманни причини тя трябва да бъде освободена. Това казваме. Кога ќе ја видиме во Македонија? Кого? Вас. Не знам, когато имам работа. Ќе ве пушти ли премиерот во Македонија? Защо не ме пуща? Кой ви е казал, че ми е забранил да А го гледавме на ТВ Нова. На бугарска ТВ Нова имаше интервју пред едно 3 недели, кај што рече на Божидар Димитров му е речено дека за Македонија не треба да каже ни еден збор. Не е казал такова нещо. А блиски пријатели Казал е да не говоря остро. Както виждате, ви приемам и говори и то достатъчно остро. Уште сабијата да изваите на Аспарух па да ме заколите тука на лице место. Няма Ако ова е нещо. меко, Просто казах, че не се държите журналистически. Ако ова меко зборење, не знам кој е тврдо зборење. Ако седнем и си пребориме кой колко е говорил, ще видите, че ви сте говорили повече. Па веројатно А в слични, книгите по журналистика трябва да бъде обратно. па веројатно слични карактери сме и малку ни една камера на двајцата, веројатно треба да имаме едно Ти си 4. дошъл да се караш тук, да спориш, Не. след това да орежеш малко от Не се карам, с екраното и да извадиш острото. Един път вече го направи. Господине И Божидар, аз доста се колебах дали да ви приема, тъй като знам, че няма да подходите като журналист. Ще подходите, Господ знае като как. Но това е нещо нормално. може ли еден въпрос само да ја поставам за крај? Айде. Во Чикаго, пред половина година, Бојко Борисов имаше на средба со бугарската диаспора, кај што наброја 3 стратешки правци кои Бугарија требала или не ги направила изминатите 10 години. А тој е така наречениот грчки модел. Дека Бугарија прво треба со инвестиции да освои Македонија, подоцна да развие пријателски однос со Македонија, при приемот во НАТО и Европската Унија, односно да биде на некој начин лобист, тогаш македонците ќе ја засакат Бугарија. Значи тоа се збори кои ги цитирам јас од говорот на Не премиерот. бяха точно таки, пак ги, Не, пак така е. ги превъртат. Значи така е. Значи ќе ја засакат Бугарија и на крајот македонците сами ќе се освестат кои се и што се, кои им се корените, дека се тоа бугарски корени, дека говорат на еден, како што велеше тој, развален или лош бугарски дијалект. Дали тоа значи дека и Божидар Димитров, како најблизок соработник во однос на македонското прашање, на Бојко Борисов ќе ја следи таа политика? Не. Например, аз не бих му препоръчал да купуваме предприятия в Македония, тъй като гърците, които ги купиха, сега патят от тая работа, тъй като те са нерентабилни. Македонската икономика е много изостанала технологично. И за да тръгне едно предприятие, то трябва да се обнови технологически, а това означава твърде големи инвестиции. Аз силно се съмнявам, че частните български бизнесмени имат толкова пари, че да реновират технологично македонските предприятия. Блиски сте со грците? Моля? Блиски сте со грците? В какъв смисъл близки? Вашите пријатели, бугарите од Македонија, Да. стотина на број кои аз ги знам, велат Божидар Димитров почна да ја менува страната, па грците му ја финансирале последната книга. Така во виното. Книгата е за Созопол, не е за Македония. Не, меѓутоа вие финансирале грци. Коя книга? Па за Созопол. Да. То си пише отзади, аз не го крия този факт. Тоест отпреде го пише. Значи блиски со срби, блиски со грци, само со македонците се карате ако што велите со Не е мене. вярно, ни с гърци. Тоа е Балкански Боже. сојуз од првата и втората Балканска војна. Не е така. 12-13 година. Божичко, каква теория на конспирацията ми измислихте сега? Гърците са наши съюзници по НАТО и Европейския съюз. Три месеци против судот во Гевгелија се води вистинска медиумска харанга во Република Бугарија. Како судот во Гевгелија го цени целиот овој случај со Спаска Митрова и дали пред затворот на судот госпоѓата Врамчева има грижа на совест дека мајка на малолетно дете прати на 3-месечна затворска казна. Очекувате ваков циркус да излезе од целата оваа работа? Не, воопшто не очекував. Бидејќи ова е навистина циркус. Бидејќи Воопшто не го ова навистина ги премина сите граници на добар вкус, морам да ви признам. Не велам од ваша страна, не велам од страна на таткото, ама апсолутно од другата страна. Бугарска држава, премиер, министри за диаспора, нејзини изјави, пушка да се самоуби, мислам, тоа навистина дури ни холивудски сценаристи не би можеле да го смислат. На жалост, така е. Имате сила и нерви да го истрпите овој процес до крај? Зошто да не? Јас и на крај би рекла дека најодговорно тврдам дека Спаска Митрова значи е судена во една законита постапка. Дека донесените одлуки се засновани врз основа на устав, врз основа на закон, врз основа на меѓународни договори. И секогаш водејќи сметка и применувајќи ги начелата
значи на непристрасна примена на правото. Сите одлуки на овој суд се потврдени од апелација. Независно на положбата на странките. Тоа е многу битна работа. Чудике, сите одлуки на овој суд се потврдени од Сите апелација. одлуки се потврдени и од страна на апелациониот суд и од страна на Врховниот суд, како највисок суд. И Спаска Митрева, уште еднаш ќе кажам, дека е судена во законита постапка. Во каде што се обезбедени, значи, еднаквост, равноправност, како гаранција за обезбедување на правна сигурност на граѓаните, владење на правото и на правдата. Не, со затворниците сум нямала никакви проблеми, имах со службата, со една командирка од службата. Какъв беше проблема? Проблема, тя и сметаше това, што сум българка. Че си българка. Какво ти казваш? Тя ми казваше аз да взема пушки и да се убия, защото сум българка. Очекувате дека ќе има дополнителна радикализација на целата оваа ситуација? Спаска, по сите информации заминува во Бугарија, бугарска држава застанува зад неа, бугарска држава врши силни притисоци врз Република Македонија. Јас колку шем информации, никој од македонската страна не ви сконтактирал. Никој. Како да сте невидлив, како да не постоите, како однапред да се откажале или ве отпишале. Што очекувате? Вие веројатно ќе живеете постојно со страв дека Спаска може еден ден да дојди, да ја украде керка да донесе во Бугарија и никош да не ја видите. И што чаре, господине Савич? Не знам. Не знам, во моментов не знам. Останувам да видам текот на настаните, како ќе бидат, така да... Не знам во моментов. Во последно време заканите од Бојко Борисов и Божидар Димитров насочени кон Република Македонија го надминува тоа ниво на дипломатска пристојност. Съжалявам, че македонското правителство, въобще македонската държава по този начин подходи. А ние те първа направихме повече от всичко. Мълчахме си за всички разговори, за да не кажат, че има вмешателство в вътрешните работи, в дипломацията. Молихме им се като на приятели, като на кумши. Те просто се подиграха с нас. Оправдаха се. Нали съдебната система казала. Съдебната система казала за една майка с малко дете, че трябва да стои от затвора. Окей, такава им е съдебната система и страяхме. Но сега те от нас ще чакат много помощ за там, където са тръгнали да бъдат присъединявани. Господине министр, сега дали Бугарија ќе блокира Македонија при евентуално добивање на датум на преговори за влез во Европската унија? Имаше такви слухови тука во Софија, такви шпекулации, па дури од ваша страна беше кажувано неколку пати. Не, от моя страна не е било. Емисии. Ще кажа какво е било от моя страна. България няма да блокира Македония никога, нито за влез в НАТО, нито в Европския съюз. Защото знае, че когато паднат границите, когато заживеем в една общност, в тъй наречената европейска общност, много от проблемите ще се решат сами по себе си. Проблемите с визите, с бизнеса, с ученето, а дори с пасошите, тази толкова болезнена тема за македонците, тъй като няма нужда от български пасош за македонците да пътуват по Колко пасоши има целия добиено македонци в България? Официално от 2000-та година към 20 000. Знаете колко се... Може би преди това още 10 000, значи към 30 000. Знаете колко се тамо во таа бројка не македонци, да речеме, имам пријатели Пеовичи од Плевља или Стојановичи од Дикшич. Два браќа се, има добиено бугарски пасоши. Тие се чистокрвни бугари. Гледате под плаштот на давање на пасоши. Паспорта не прави човек. Това само във вашето мислене. Паспорта не прави човека българин или не. Български пасоши получават и нигерийци, негри, и афганистанци, учили тук, завършили, работили, оженили се или са ценни кадри. Барем 20 пати вијам гледано во предавање ваше, во ваши емисии, кога вие вадите документи колку македонци земале бугарски пасоши, докажувате дека има бугарски корен во Македонија. И вие сте го правеле тоа. Има и хора с български корен, и то много. Колку има бугари во Македонија? Страшно много, не ги знаем колко како? са. Имате прошетено Македонија. Аз, например, Крива Паланка до Охрид, колку бугари има во Македонија? Ти не ме оставиш да говоря, бе. Поговорите 15 минути. Ова е многу за... Ма задаваш въпрос, аз почвам да отговарям и ти ми прекъсваш. Колку бугари има во Македонија? Не знам.
Што не направите едно истражување да видите точно колку И бугари... как да го направим? Да престанат овие сите шпекулации, толку се бугари, 2 милиони се, пола милион, 1 милион. Как да го направим? Па не знам, имате дружење тамо. Осуди една жена Спаска Митрова, рековте осудена е заради тоа што била българка. Така. Го апсија Мики Ризински, го фатија со мито, излезе рече дека бил приврзаник на Ванчо Михајлов и на бугарската, дека е бугарин од Македонија и дека за тоа се. На крај ќе дојдат студентите на Машински факултет кои не полагат математика, ќе речат не буткат професорите бидејќи сме бугари. Видите кој абсурд станува во целата и кај вас, богами и кај нас. Никакъв абсурд не става. Съобразно европейските и световните, модерни, демократични критерии, човек е такъв, какъвто се усеща. Тоест, националната идентичност не се определя от правителствата, не се определя дори от паспортите. Определя се от вътрешното усещане на човека, от неговите познания, за миналото на семейството му и така нататък. И така нататък. Аз искам да ви кажа, че най-вероятно и има македонци с български пасоши, които не се усещат българи и обратно. Аз лично познавам хора, които дори не искат да взимат български пасоши, но се чувстват българи. Те казват, аз съм българин и без български пасоши. Македония. Вие нещо много спекулирате с този въпрос. Не ние. Ние имаме проблеми. За нас е най-лесно да не даваме никакви пасоши. Вашата теза е дека треба сите македонци да добијат бугарски пасоши. Не е нашата теза. Дури имавте конфликт со Волен Сидоров, со кој сте пријател, кој велеше дека јас не ја поддржам тезата на Божидар Димитров, јас сметам дека не треба пасоши да добие ни еден граѓанин кој живее надвор од Бугарија. Вие сметате дека треба во Македонија, дека треба во Молдова, дека треба во Украина, дека треба не знам во некоја стара Бугарија, во Русија. Сега ще обясня защо. Волен Вие сметате дека сите треба да добијат. Значи се плашите дека бугарското население ќе стане малцинство во Бугарија, пошто сами гледате колку турци доаѓаат, колку имате роми во Бугарија и ќе станете под 4 милиони во Бугарија. Сакате пасоши да дајте на сите. Моето момче, кој те учил на журналистика тебе? Ти говориш повече от мене. Аз също съм, знаеш много добре, имам телевизионно предаване и знам, че въпроса на водещия трябва да бъде къс и кратък и да оставиш интервюирания да говори. Вместо това ти говориш по 5 минути и на мен не ми даеш думата. Дори когато започнем ме прекъсваш. Сега гледав, вие одговарате, без нищо да отговорите 30 секунди. Знаете што значи 30 секунди во телевизијата? Тоа е многу. Знам, че е много. Тогава ти защо ми задаваш въпроси от по 2-3 минути? Јас ве прашав колку треба пасоши. Ти не задаваш въпрос, а ти разговаряш за това каква е България, за какво и трябват пасошите и това не ни трябват, бе, човек. Ама јас ве прашам, зашто треба да поделите толку многу пасоши по Украина, по Молдовија, по некоја тамо провинција во Русија, Защото по Македонија? по Конституция, България е държава на всички българи по света. Тези 111 000 километра, които сега е България и в която живеят, да речем, 8 милиона души, 7 милиона. Конституцията 7 милиона и половина. 700-800 милиони илјади си турци, некаде околу 2 милиони се роми. И 3 милиона македонци. Па сега може има повече, кога ќе почнуваат да ги бројат нашите одоле од Македонија. Виждате ли сега, виждате ли как се намесвате? Кой е журналиста тук? Аз отговорих колко хора има в България и вие веднага казахте. От които 700-800 хиляди турци, 2 милиона цигани и т.н. Тоест, почвате да обяснявате неща, които не сте ме питали. И аз признам дека вие сте журналисти. Имате вие емисија на бугарска телевизија. Плюс тоа сте директор на музеот. Плюс тоа сте министър. Айде си е толкова. Така е. Дошъл си с друга задача, моето момче. Тук не си дошъл да ми задаваш въпроси, дошъл си да ми изнасяш лекции. Лекции ще изнасяш другаде. Господине министре, па аз не можам лекции да ви изнесам. И ми изнасяш? Ама не ви изнесам лекции. Как не? Ти тук що ми каза, че в България има 2 милиона цигани. Аз не знаех, например, че са толкова. Това са американски анализи, кои са направени за сите земји во Југоисточна Европа. Ето, аз не знаех и сега знам. Вклучително, значи не е и само... сега знам. Тоа не е само за Бугарија, тука е за Романија. Во Романија е уште потежок вопрос. Проблемот бидејќи во Романија се некаде преку 8 милиони. Благодаря за лекцијата. Така да не се работи за лекција, него само разменуваме тези. Јас ве прашам тоа што ја тежи не разменуваме тези, защото това не е било проблем на интервюто. Јавност, а вие кажувате тоа што е интерес на бугарската јавност. Съжалявам много. Разговора ни приключи и интервюто.
Тука во Гевгелија дојавме поради две причини, како прво да провериме зошто е осудена Спаска Митрова и зошто лежеше 3 месеци затвор и како второ, дали тоа што е представник на бугарската националност во Република Македонија беше олеснителна или отежувачка околност за неа. Господја Аврамчева, многу сте популарна последните неколку месеци во Бугарија. Зошто мислите така дека се Со популарни? овој случај со Спаска Митрова, ако сте планирале ова година или до година на одмор дојдете во Бугарија, не би било препорачливо. Мислите јас сум лично популарна или мислите основниот од Гевгелија? Па вие како председател на основниот од Гевгелија. Среќа што не ве праша, не дојдоа никој да ве прашат, па не ви го запознаа ликот. Значи вие сте првите кои што сум запрашана во својство на председател на суд што мислам околу случајот Спаска Митрова. Јас навистина што мислите еве за Спаска Митрова? Чувствувате ли некоја грижа на совест? Вие сепак сте жена. Жена осудена на 3 месеци затвор, лежи мајка на малолетно дете. Тоа е значи приказната. Тоа е шлагвортот кој се врти во изминатите 2 или 3 месеци во Бугарија. Нема зошто јас да се чувствувам така. Затоа што Спаска Митрова најодговорно тврдам дека е судена во законита постапка, согласно уставот и согласно законите и меѓународните договори, за кои што сме должни ние да ја судиме. Испаѓа дека Спаска Митрова е жртва на македонското судство, на македонските закони и на македонскиот на некој начин негативен одиум и негативна енергија кон Бугарија. Ја доживувате ли Спаска Митрова како жртва на целата ова работа? Не. Имате ли логичко објаснување? Се знаете, со вас разговара 2 сати. Имам еден проблем како логички ова да го сварам. Значи, вие сте 7 години во врска. Правите свадба. Значи, срекни сте, правите свадба. Да. И по 6 сати таа се заминува дома. Да. Ја немам логика, морам да ви признам. Значи, што се случува тие 6 сати? Дали има физички напад од ваша страна кој што таа сака да прикаже? Јас за нејното напушкање, значи од домот, бев обавестен, пошто кај мене после свадбата, како да наречам условно, имаше автор парти. Значи, кај мене имаше гости од мојата страна и од нејната страна, кои беа присутни на свадбата. Значи, тоа беше за сите. Значи, кога напушти Спаска Митрова станот во кој требаше да живееме, она го напушти не само пред моите гости, она го напушти и пред нејзините гости. Имаше ли некој образложение? Не. Кој е вашето објаснување? Зашто таа жена го направи тоа? Зашто таа жена не ви дозволуваше да ја гледате вашата ќерка? Не знам. Бидејќи, ако е нехумано, во наводници, мајка на малолетно дете, да биде 2 месеци во затвор. Навистина човечки, веројатно и вие ќе согласите на е нехуман, тоа е еден гест. Од друга страна е апсолутно нехумано таткото на детето да не може да го гледа детето барем еднаш неделно. Вашите родители да не може да го видат 2,5 години внучето. Спаска Митрова, значи нашата ќерка ја употребуваше како главно орудие против мене. Кога вашите родители прв пат ја гледат внуката Сузана Савич? Па на 30 јули. Значи, после 2,5 години од кога е родена, да. Вашиот татко и мајка прв пат ја гледат својата внука. И роднините, и условно кажам, скоро сите. Добро е девојчето сега? Супер. На крајот на септември бевме првата македонска телевизиска екипа која тука во Софија беше примена во кабинетот на бугарскиот министар на диаспората Божидар Димитров, односно човекот кој сака од македонците да направи бугари. Божидар Димитров, автор на книгата 10 лажи на македонизмот, со која всушност го негира постоењето на македонската нација. Како наш поклон за него, како нов министар на диаспората, ние му поклонивме книгата на Ѓорги Радулов Радуле, македонец со потекло од Бугарија, која всушност ги негира тврдењата во таа негова книга. Сега ќе земеш ли книгата? Која книга? Ова што ќе поклоним. Германија е книга. Ајде сад, па биди болев човечо. Земи книга. Ама ти ја дам и ова. Не, дај ми нешто. Ајде земи ја сад. Ма како да ја прави, кажи ми? Ќе ја прочиташ, ќе научиш нешто. Дај на некој българин да му дојде крво во глава. Ќе ја прочиташ, ќе научиш нешто. Ајде. Стига си снимали тебе, стига си. До пред 3 месеци Божидар Димитров беше член на Бугарската социјалистичка партија. Неговите политички противници во Софија велат дека Божидар Димитров многу полесно ги менува членските и партиските книжки, без малку како што ги менува често своите историски и политички стојалишта. Да, меѓутоа Бојко Борисов мораше да голтни голема кнедла и да истрпи силен притисок за го задржи Божидар Димитров за министар. Бидејќи беа големи коалиционите превирања. Божидар Димитров нели беше најдено дека еден од соработниците на бугарските тајни служби и дел од десната коалиција се побуни против неговиот избор. Бојко Борисов помина преку тоа и сепак го избра. Премиер има право. Премиер има право на такъв ход и тој така е преценил и така го е. И после 20 години, господине Павел,
ако има соработници на тајните служби да ги прават министри, тога за каков демократски од можеме да говориме во Бугарија? Значи дека некој ги престал тие 20 години. Не може да не говорите за това, че в България демокрацията се спъва, защото в крайна сметка ние от дълги години сме парламентарна държава. Вие виждате колко често се сменят правителствата. Ама колко шпиони напикахте във високата политика, включително и Божидар Димитров. Па дури председателот имаше прекар Гоце, ако не се лажам. Да, това е друга тема на разговор. Добро. Нека да не разискваме. Значи, велите да няма поводи да го забораваме минатото. Кое? Вие велите да го забораваме минатото. Политичарите трябва да го заборавят, а обикновеният народ сам го забравя, а иначе ще остане историята за забавление на хората. Да знаят какво е било, че да не се повтаря. Вие го заборавихте вашето минато? Не, ние не сме го забравили. Вие лично по Божидар Димитров. Ние го знаеме, но това не е повод аз да се карам с някой грък за това, че гърците, да речем, са изтерали българското население от Егейска и Траки. Вашите противници тука во Софија велат Божидар сака да го заборави своето минато. Минато дека до пред 3 месеци имал членска книжка на БСП, дека бил шеф на одборничката или општинската група на БСП во столицата во Софија и дека пред 2 месеци, 15 дена пред изборите, ги сменал партиските бои и отишал во ГЕРБ. Не, аз не съм го забрал моето минало. Аз бях в дългогодишен конфликт с Българската социалистическа партия и съветническото си място аз го напуснах. Колко партийски книжки имате, господин Божидар? Само един. Но ето пак не си журналист. Ти гледаш да ухапиш човека извън темата. Значи вие поише... Извън темата. Имал съм само една партийна книжка. Дали по-често ги минувате партиите или историческите и политическите стоялища? Виждате ли, пак не сте информиран. Когато идвате да информирате, да интервюирате един човек, трябва да сте информирани дали той е в друга партия. Интересно дека дел од поранешните лидери или праваци на левите партии во Бугарија денес премина во партијата на Бојко Борисов или во ГЕРБ. Да речеме министерот на диаспората Божидар Димитров, ако не се лажам, до пред 3 или 4 месеци имаше партиска книжка на БСП. Точно така. Даже, може би 20-на, ако не съм съвсем точен, 20-на 25 дни преди самите избори, той членуваше в БСП, напусна социалистите и отиде в партията на Борисов. Заповядайте, да играем. Сядайте. Останете со нас и по рекламите, опростете крајот на нашата вечерашна емисија и интервјуто со Божидар Димитров. Човечкото тело е совршено дело на природата. Секоја негова форма, секое движење, секој здив и допир во себе го носат пулсот на животот. И на оној совршен баланс, наречен здравје. Затоа, ние во Алкалоид сме посветени овој скапоцен подарок на природата, да се заштити и сочува. Ги споивме нашето знаење, искуство и откритија со несовремените технолошки процеси, создавајќи производи кои ги исполнуваат највисоките стандарди за квалитет. Здравјето пред се. Алкалоид Скопје. За орочени евра на 12 месеци, во зависност од износот добивате стимулативна годишна камата од 6 до 7%. Колку повеќе, толку подобро. Колку и да звучи парадоксално, имам чувство, почитувани гледачи, дека Спаска Митрева савесно одбра да биде жртва во целиот овој случај и дека на некој начин всушност посакуваше да оди на одлежување на таа 3-месечна затворска казна. Кога за прв пат Спаска Митрева се декларира како бугарка? Мислам дека тоа беше со еден поднесок од 30.6.2008 година, кога за прв пат ја спомена писмен поднесок беше тоа бугарската национална припадност. Значи пред години неколку месеци прв пат спомна бугарска националност. Тоа значи веќе се поминати во еден поголем дел сите тие судски постапки. Да, веќе скоро беа правосилни пресудите. Значи во некоја жалбена постапка почна да активно да ја потенцира бугарската националност. Кога веќе гледа дека на правен план почна да ја губи битката. Да, веќе беа потврдени, како што ви кажав, значи двете претходни условни осуди веќе беа
потврдени од страна и на апелација од страна на Врховен суд. Некаде април месец ова година и на рочиште го потврдо тоа дека е за прв граѓанка пат, бугарка. тогаш, значи прв пат со изразена волја, значи на 27.4.2009 година судијата што ги спроведуваше извидите по однос на барањето за отповикување на условната осуда, тогаш и јасно и недвосмислено кажа Спаска Митрова дека е, значи, државјанка на Република Македонија и на Република Бугарија. Значи, дека ако човек ја гледа целата ова постапка, значи главното е, значи ако со слобода има тој еден правнички вокабулар, главното е дека таа жена врз база на одредени одлуки на Центарот за социјални работи на Гевгелија не го почитува правото на незиниот сопруг да ја гледа незината, односно нивната малолетна ќерка. Да, тоа е суштината, Значи има тука на кривичното дело, не почитување на Центарот на решенијата на Центарот на социјални работи. Значи Центарот тоа кажува дека не се почитува и се покренува одредена судска постапка, која има две условни казни и на крај има одредена казна за одземање на малолетно дете. Значи тоа се отприлика горе-доле судските, да речеме, финеси на целиот тој процес. Така. На крајот на криштата, дали е тоа преседан една мајка на малолетно дете, 2,5 годишно, да лежи некаде 3 месеци затвор? Дали воопшто се случува таква ригорозна казна, не само во судот во Гевгелија, туку воопшто во Македонија? Или навистина Спаска е казната и санкционирана како бугарка? Оваа пријава беше, значи, поднесена од страна на Центарот за социјални работи до основното јавно обвинителство. Основното јавно обвинителство, значи, си поднесе обвинителен предлог за ова кривично дело. Судијата мора да суди. И се констатира во фактичката состојба дека навистина Спаска Митрова не го почитувала повеќе решенија, значи за тоа имаме и повеќе предмети од Центарот за социјални работи. Значи го прекршила законот. Така на е. некој начин. Дали Гевгелискиот суд, јас не ви барам Тоа е бројки. инкриминирано действие во кривичното дело од земање малолетник. Значи, Тоа е суштината на кривичното дело. Не ви барам фактички. бројки, меѓутоа ми е многу битно дали Тоа е во веќе. судот во Гевгелија, доека сте вие председател на судот, тоа Така. е некаде 4 години, е осудена друга мајка за такво дело. Не сме имале поднесок од страна на основно јавно обвинителство, нити кривична пријава. Може А ли тоа- сигурно ги има во аналите. Јас не можам точно да ви Може ли кажам. тоа да биде искористено од страна на Спаска Митрова, од страна на бугарската држава? Бидејќи сега има еден случај кога целата бугарска држава застанува спроти судот во Гевгелија и спроти незиниот поранешен сопруг, дали може тоа да биде искористено како доказ на фактичка состојба дека бугарите во Гевгелија, вклучително и во Македонија, се малтретирани и осудувани бидејќи се бугари? Спаска Митрова, како што ви кажав, е судена како македонски државјанин. Не како бугарка. А и да е судена како бугарка, исто така. Значи, ќе си биде судена како и сите македонски државјани и бугарски државјани. Врз основа на закон и врз основа на принципот на начелот на недискриминација, на еднаквост на граѓаните пред уставот и законот. Дали во еден Воопшто не е спорно дали е македонски државјанин или бугарски државјанин. Дали во еден За мене лично и за судиите и за овој суд. Најодговорно го тврдам тоа. Дали во еден момент може би заборавивте дека сте судика и како жена ви беше тешко да прифатите судот во Гевгелија, на чие чело сте вие како председател, да донесе таква одлука? Спаска Митрова дојде 3 месеци во затвор. Знаете зашо ви го поставам? Бидејќи имам чувство дека таа жена свесно одбра да биде жртва. Па дури не побара ни условен отпуст кога се зовре целата атмосфера, кога се зоврија и се вжештија тие телефони помеѓу македонскиот и бугарскиот премиер, помеѓу македонскиот и бугарскиот председател. Имам чувство дека таа жена одбра свесно да оди во затвор, да биде жртва и не побара условен отпуст од судот во Гевгелија, кај што всушност и требаше тоа да го направи. Тоа е нејзино право. Дали во конкретниот случај таа не побара, значи во основниот суд Гевгелија не побара и не е поднесена молба за условен отпуст. Што чаре, господине Савич? Не знам. Не знам, во моментов не знам. Останувам да видам текот на настаните, како ќе биде, така да не знам во моментов. Ова беше емисијата во Центар, јас сум Васко Ефтов, почитувани гледачи. Вечера можете да проследите нашето телевизиско досие, посветено на случајот Спаска Митрова и нашето интервју со Божидар Димитров. Ние се гледаме идниот петок со нови 2 телевизиски досија, посветени на темата небогатите луѓе на Балканот. Пријатно вечер, Македонија, каде и да си.